Здравейте, дечки, лаки са вас. Днеска снимаме една кратка наява. Значи днеска сме, мислам, 29-ти, само да проверам. Ние сме, 29-ти май, среда. Значи, 31 май, петък, по-точно утре, не, тук задутре. Тие що сте от Гевгелия, сите можете да дойдете во 7 часа, 19:00, во пионерски дом, на 31-ви, за това, що тук имате една сликичка, ке има един настан, кой ке се одържи нели настанот, така да ви очеквам сите, таму ке можеме да направиме и као нешто мини митапче, да се сликаме, да се дружиме, ово оно, може и ке влогам, ке видиме, таму со мене ке бидат Пеца и Жика, како што видовте на сликата. Да не одолго влекам много, лайк, комент и субскрайб, ние се гледаме у народно видео, валјда утре или понеделник, ке видиме кога, не знам, и чао!